Со инфраструктурни бариери, лицата со телесен инвалидитет се среќаваат секојдневно, како по улица, така и во повеќето институции. Една од ретките можности за дружба е републичкиот надпревар во табла во Тетовска Барвеница во гостителски објект, кој може би единствен во овој регион, кој му возможува пристап, велат од Тетовското здружение мобилност како организатори. Исто ако нема ресторани, институции, па веќе ич. Прво, школите не се адаптирани како што треба. Ако сакаме образование, а задолжително е средно образование, значи прво школите треба да видат спремно адаптирани со услови, да има соодветни дефектолози и да биде инклузивно, комплетно за сите деца, да не се двоиме. Друженијата на лица со телесен инвалидитет се жалат на отежнати процедури за добивање на ортопедски помагала. Фондот за здравство покрива, меѓутоа се со некои клаузули, со некои недоречености, а за жал не се гледа реалната состојба на лицето. Јас сепак мислам и тоа е нашата заложба да се овозможат помагала спрема потребите на лицата, а не да бидат ограничувачки со некои фактори кои што се точно влијаат, меѓутоа не се пресудни за да може лицето да излезе од дома. Нели поентата е тоа. Учесниците на турнирот се пожалија и на немањето услови за спортски дисциплини за лицата со инвалидитет. Значи, спортски објекти немаме доста и немаме подмладок, а тоа е назадно одење. Ако нема подмладок во еден спорт, во кој веќе ја ставиме и таблата, ако нема еден подмладок, ништо ние не правиме понатаму. Нивната заедничка оценка е дека е бавен напредокот за создавање пристапна средина за лицата со попреченост, што ќе овозможи нивно активно учество во сите сегменти од јавниот живот.